Откриен е моделот преку кој ќе се влијае на намалувањето на урбанизацијата. Не се потребни специјални студии и комплексни програми, бидејќи до целта очигледно се стигнува само ако на жителите на една рурална средина им се создадат услови за да може да си се променат. Собликувалната во село Марена значи прородување на село Марена. Преродбата може ќе стаси подалеку оти на сцената се појави политичар во повој кој како да излегол од гардероберот во кој бил обесен шинелот на Тупурковски. Овој не го открива идентитетот на човекот, ама барем ја кажува државата од која ќе долетаат милијардите. Имам, еве, јавно ќе кажам, имам човек не милионер, билионер од Малезија, султанот, каде што сака да ги помогне ромите во Република Македонија, во цела Република Македонија, во цела држава, но за жал јас сега не го носам, еве, јавно викам, не го носам сега, не сум будала, ќе го носам кога ќе бидам ја градоначалник. Во ова сценарио веројатно треба и да се поверува оти тоа не го кажува кој било, туку политичка фигура која има неверојатна комуникациска способност, што во муабет кој трае 40 минути, речиси 30 пати повторува едно исто. За таа специфика не постои енциклопедиска дефиниција, а дури ниту нарцизам, како нешто најблиско, не може да се каже дека е адекватен збор. Затоа, јас сум тој, Геге Демировски, дека Геге Демировски, но за жал Геге Демировски вака, Геге Демировски нема да дозволи Геге. За жал, Геге Демировски, еве, Геге вика, јас сум Геге Демировски. Зошто Геге Демировски, не разбираш? Еве, јас сум Геге Демировски. Тогаш, значи, ако не постои Геге, и од Геге Демировски, Геге Демировски тежи, и затоа повеќе Геге Демировски. Ти штом не го почитуваш Геге Демировски? Не разбираш? Нема да дозволи Геге Демировски. Геге Демировски, чекај да го трнеме Геге. Геге Демировски, ја пак ќе викам. Геге Демировски, Геге Демировски, Геге Демировски, лично од мене, како Геге Демировски. Брат, Геге вика. Не разбираш? Ваквото самоакцентирање заслужува искрена пофалба, за разлика од чудните забелешки на опозицијата, која наместо критика кон власта и премиерот, решава јавно да се расфрла со комплименти, со кои не може да се пофали баш секој македонски политичар. И практично се претвара во она што, за жал, многу доцна видовме дека е обичен извршител на потребите или политиките на некои многу повлијателни земји. На пример? Па да речеме, на пример, од Соединетите Американски Држави. Добро, не е секој близок со Западот, има такви кои ѕиркаат и кон исток, ама никако да се снајдат со документите што им се потребни за да погодат во центар. Конфузијата сѐ уште на високо ниво, а по збунувачките акти со кои побара за да не добие суспензија, сега никому не му е јасно дали само сам си сака пак, или пак е нечиј претендент. Вчера ја поднесов и кандидатурата до општинската организација и со тоа ги официјално ја прифатив кандидатурата од мојата матична општинска. И на крајот, за оние кои сакаат да го вратат времето, ама не се сигурни дали е уште рано или е веќе доцна. 4 години не се малку. 4 години си пројдоа вака, како, што се вели, како ден. Бргу или споро, нашето време, барем за оваа сезона, истече.